Ќе се вработат 400 пожарникари согласно оперативниот план за 2025 година на влада со цел справување со пожарите во летниот период. Како што соопштија денеска од владината прес-служба, со оваа мерка владата сака да постигне навремена и брза реакција на спречување на пожарите кои се најприсутни во летниот период. Пожарникарите даваат надчовечки напори за борба со огнената стихија, ризикувајќи ги сопствените животи за да спасат други човечки животи, животната средина и други материјални добра. И токму затоа, сѐ со цел превенција од шумски пожари, овие 400 лица ќе се вработат во општините каде има најмногу потреба, се наведува во соопштението. Воедно, оперативниот план за вработување за 2025 година опфаќа и вработување на 600 невработени лица кои ќе бидат ангажирани за јавни работи, општински проекти од инфраструктура и заштита на животната средина на локално ниво. Со ова придонесуваме кон превенција и заштита од пожарите, како и заштита на животната средина и здравјето на сите граѓани. Како влада остануваме целосно посветени во носењето на одлуки и проекти во интерес на граѓаните. Здравата животна средина и заштитата на здравјето на граѓаните, но и заштита од вакви катастрофални појави во летниот период е наш приоритет. Владата работи на целосна трансформација на државата, се додава во самото соопштение. Проблемот со недостиг на пожарникари се провлекува во повеќе општини во државата, пред сѐ и во истокот, а пожарите се застапени речиси секое лето. На пример, во Кочани има само 16 пожарникари, а треба најмалку 32.